Вчера добивме известување од детската клиника, тоа е случај всушност од оваа недела, за смртен исход кај едно 14-годишно дете кое што имало предходни коморбидитети. Тоа е првиот смртен случај од асоцииран со грипот за оваа сезона. Со оглед на тоа дека расте бројот на заболените, со оглед на тоа дека и распространетоста е речиси на целата територија на државата, само едно градче, Демирхисар, нема пријавено заболени од грип оваа година, со оглед на тоа дека расте интензитетот и исто така големиот процент на позитивни добиени резултати од вирусолошки испитуваните материјали, зборува дека активноста на инфлуенца вирусот е висока и ова очекуваме да се одржи барем, ако не расте, во наредните недела две и да го достигне својот пик.